26 јули, градски парк, 21 часот, Архангел и Филхармонија, многу сме сретни. Со нетрпение го очекуваме овој настан. Всушност, секоја година со нетрпение го очекуваме концертот во парк. Тие се концерти насловени под едно заедничко име, Филхармонија на отворено, под отворено небо, масовно посетени концерти и тоа е веќе прерасна во традиција на филхармонија, која што за жал ја прекинавме минатата година заради короната. Но е сега за среќа и благодарение на град Скопје продолжуваме нешто кое што го радува цело Скопје, односно цела Македонија. Една од најдокажаните вредности кога се зове на музичките аранжмани е местото Джија Неми Ментика, кој што се погрижува за тоа, на тоа звучи на вистина безпрекорно, да звучи несекретено, да звучи исто така безвремески, како што се песните на Фендел. Што можам јас лично да кажам, освен дека сум почесен што сум денес по ваше друштво, благодарам за трудот што продолжувате и благодарам за годината која што ти ги дадете на 26 јули. Културата е нешто што нас луѓето секогаш не разликувало до останатиот жив свет, творештвото, творењето на главата, сушто се имали хубаво нешто од музиката. Мене па било ми е и чест и задоволство и горд сум на смењање што и градот кај да бе од овој мега спектакл, да повидувам сите, почитувајќи го и кој правилата да во понеделник на 26 години во 21 часот да бидете присутни во градскиот парк со цел да заеднички живееме во уметноста која што е креирана, сега се рекреира и ќе биде презентирана на начин на кој што до сега Архангел никој го нема доживеа. Привилегија за рок-музичар да има ваков оркестар. Не го следи. И нека стане тоа традиција, затоа што јас мислам дека, еве, например, не се сметам за рок-музичар, него за автор на песни, спишувам песни, тие песни. Можете да ги облечете као за напал, а можете и во кожарска облека и да правите онаму, па не да не изведа на очите. Било што, како формат, не ти изведа грбе заради сама композиција. Инаку, припремајќи се, кога се припремај, открив една многу интересна работа. Јас кога ги пишував, песните не се гледавам. И сега, кога ги слушам сега во овој звучен амбиент, некако се најдов на некој. Беше тоа е тоа. Значи, тоа е сега. Не може да бъде на нито јас, ако не бъде таму. Се надам ова настан. Едва ми се да нашиот град бъде уште хубаво, нашиот потресен Скопје да бъде уште хубаво, дека со овој концерт ќе продаме се на нито нас, ако тоа не беше. Тоа што за мене се уште силно, јас сум фан на Архангел. И денес, и да во понеделник, ја и покрето што ќе бидам дел од изведувачите, јас сум фан на Архангел, така да јас ќе се приклучам на публиката исто така во склоп на случувањето и тоа ќе биде најголемо уживање за мене. Епте ми е драго што идејата помина, мислам, наистина фантастично и ја прифатија и филхармонијата и град Скопје не подржа несебишно во овој настан. И посебно ми е драго што со Ристо успеавме да го склопиме овој проект во едно ново звучно издание, ќе има неколку промени во некои композиции. Наистина сум среќен и се надам дека сеќе помине во супер ред и ве повикувам сите да дојдете во понеделник во 9 часот во градскиот парк.